Два важни и за Пехчево огромни проекти чекаат на реализација и пари од Министерството за транспорт и врски. По Кочани, Виница и Проби, Штип, со логистичка и финансиска поддршка од ова министерство, Пехчево е следната општина каде треба да се гради така наречена социјална зграда. Овде опфаќа 34 стамбени единици, што од особено значење пред се за социјално ранливите категории во нашава општина. Министерство за транспорт и врски, мислам дека е во крајна фаза тендерирањето, за да може да отпочне со градба веќе во месец април. Освен ова, Пехчево наскоро го очекува и стартот на реализацијата на проектот Македонија без кал, со кој на општината и се доделени 600.000 денари за реконструкција на локални улици. Во изградба на 3 километри улици во градот Пехчево, што ќе биде од особено значење за жителите, пред се и нашите сограѓани во градот Пехчево, затоа што ќе се подобри итекако сообраќајната комуникација на самите сограѓани, затоа што навистина е во лоша состојба патната инфраструктура во градот Пехчево. На најавените проекти Пехчево веројатно нема многу да чека, зашто сите активности за првите планирани улици се веќе завршени, порачуваат од транспорт. Проектот од Светска банка, кој што е преку Министерството за транспорт и врски, веќе влегува во реализација. Веќе напролет започнуваме со првите 27 улици, имаме избрано изведувачи во пет лота кои што ќе почнат и ќе дадат голема шанса и придонес за градоначалниците, за граѓаните, за подобрување на инфраструктурата во нашите македонски општини. Вкупно за 69 улици, општините од истокот од Министерството за транспорт и врски ќе добијат 8,5 милиони евра. Буџетот за изградба на социјални згради пак за оваа година е 134 милиони денари и во оваа сума е предвидена и изградбата на зградата во Пехчево.